Комисијата за заразни болести и Министерството за образование си најдоа изговор за несогласувањата околу стартот на учебната година. Наместо протоколи од 1 септември сега најавуваат можно одлагање на школската година. Тоа го правдаат со нефункционалното собрание низ чиј филтер требало да минат законските измени за скусени училишни часови. За да се направат такви измени и законски решенија, треба да имаме функционално собрание, така што укажуваме дека може да дојде до пролонгирање на почетокот на учебната година, зависно од епидемиолошката состојба и од функционалноста на собранието. Но власта уште во јуни знаеше дека новата влада нема да биде формирана пред септември. Па од тука се отвора дилемата дали надлежните институции 2 недели тераа непродуктивни преговори за наводно креирање на модели за учење. И каде запнаа разговорите и зошто не можат да се договорат. Одмон настав сакале настава со физичко присуство. Епидемиолозите пак бараат учебната година да почне со учење од дома, освен за дечињата од првите одделенија. Секаде каде што ни дозволува епидемиолошката состојба да се организира настава со физичко присуство и секаде кај што има услови да се организира наставата со физичко присуство, имајќи ги предвид протоколите што сме ги предвиделе, кои што сме ги подготвиле, тогаш би требало да се организира наставата на таков начин. Нашиот став е јасен. Нема замена за наставата организирано со физичко присуство. Во меѓувреме Комисијата за заразни болести од Министерството за образование очекува податоци за сите училишта во Македонија, како и за бројот на деца во сите паралелки. Согласно тоа ќе треба да се утврди каде евентуално би имало онлайн настава и дали и каде би било безбедно наставата да се одвива со физичко присуство. Одлука нема ниту за отварање на градинките и покрај тоа што комисијата пред 10 дена донесе одлука дека градинките што ги исполнуваат условите за заштита од COVID-19 може да почнат со работа. Сега се пишманија бараат ресорното Министерство за труд и социјала да ги доработи протоколите за отворање на градинките.